Во саботното издание на регионалните вести ќе гледате. Тетово нема инфраструктура прилагодена за лицата со оштетен вид. Тие не можат слободно да се движат за да ги извршуваат основните потреби. На индустријска во Тетово тешко повреден 52-годишник од тетовски порој, откако во него удрил автомобил. Вчера во Тетово беше отворена изложбата «Го сакам Охрид, ама го љубим и Тетово» на охриѓанецот со тетовско потекло Ѓоко Симјановски. Тетово нема инфраструктура прилагодена за лицата со оштетен вид. Тие не можат слободно да се движат за да ги извршуваат основните потреби, а и пристапот до институциите им е отежнат. Од локалната самоуправа велат дека преку социјален план ќе ги подобруваат условите за живот на ранливите категории. Лицата со оштетен вид од Тетово, иако имаат исти права со останатите, тие не ги добиваат. Се гради патна инфраструктура, но не и тактилни патеки на тротуарите кои би им го лесниле движењето. На ниту еден од постојните семафори нема звучен сигнал за да знаат кога да преминат улица. Владимир Евковски се чувствува дискриминирано, зашто како лице со оштетен вид не може слободно да се движи низ градот. Отежнат му е пристапот дури и до објектот на Сдруженијето на слепите лица, кој е едно од ретките каде може да игра друштвени игри со пријателите, а дополнително му пречат и паркираните автомобили на тротуарите. Паркирани автомобили на самите тротуари, не пуштање на пешачки премини. Тој може да излезе од дома само со придружба. За помош на мојата мајка. Сам, не. Мислам, лизина, можам сам, дома. Но ван, дома не може. Мора некој со мен. Пристапноста и до институциите му е отежната, а табли со Брајово писмо никаде нема. Па, сигурно се случаи да идам во болница и не може да само за него да се најдеш. Во банка, во општина, не можеш сам, не, мора да шидеш по врати. Додека локалните власти прават планови и проекти за градот, потребите на оваа категорија граѓани ретко се споменуваат, велат од Сдруженијето на слепите лица. Можам да кажам дека слепото лице се уште се наоѓа на маргините на ова наше општество и секојдневно најдуваат на бариери. А зошто е тоа така? Затоа што се дискриминирани во нашата држава. За добра инфраструктура во нашиот град и за да се подигне свеста на народот, треба пред се да се почитуваат еднакво правата на слепиот човек и другите луѓе. Не треба да се има пред институциите нееднаков третман, несоодветна пристапност, неможност за вработување, образование, културен и социјален живот и никој не треба да има право да го лиши од тоа. Нашиот град, за жал, нема добра пристапност, не само за слепиот човек, туку општо и за сите лица со попреченост. Ние не бараме многу и не е потребно кој знае колкава финансиска подршка да се обезбеди една тактилна патека наменета за слепи лица, која би требало да биде поставена, например, од пазарот па до нашата канцеларија. Потоа треба да постојат и посебни табли на Брајово писмо и да бидат напишани на, пример, на некои институции, како и на Обштината, Центар за социјална работа, болница, значи, каде што се упатени нашите членови. Потоа звучни семафори. Од Обштина Тетово велат дека допрва ќе се разгледува нацрт социјалниот план со кој се опатени сите ранливи групи. Во писмениот одговор кој го добивме се вели:
Донесена е одлука за формирање на Обштински совет за социјална заштита. Во рок од 10 дена треба да заседа во овој совет, во кој има представници номинирани од сите релевантни институции. На него треба да се разгледа нацрт социјалниот план на Обштина Тетово, кој дополнително треба да се дообработува, односно дополнува. Со овој план се опатени сите ранливи категории на граѓани, поточно слепи и глуви лица. Деца со попречености во развојот, жени жртви на семејно насилство, стари и немоќни лица и други. Овој социјален план во скоро време ќе ни овозможи да развиваме проекти и истите да ги имплементираме во насока на подобрување на условите за живот на ранливите категории на лица, велат од Обштина Тетово. Во Тетовското здружение на слепите лица регистрирани се 175 члена, на возраст до 65 години, со оштетување на видот над 91%. Најмладиот има 7 години, а деца се вкупно 6. Како да ја олеснат комуникацијата кога во класот имаат ученик со попреченост? Е целта на обуките за наставници во рамки на проектот «Сакам да сум разбран», кој го спроведува Сдруженијето за церебрална парализа од Тетово. Наставниот кадар од основните училишта во Тетово се обучува како да постапува кога во одделението има ученик со попреченост. Со проектот «Сакам да сум разбран» се опатени 70-тина наставници од 6 основни училишта во градот. Целта е да им се даде поддршка за олесната комуникација во време кога голем број деца се соочуваат со говорна патологија, вели дефектологот Милица Серафимовска. Ова е предпоследна информативна обука, односно сесија за предвидена за наставници и стручни соработници на ниво на Општина Тетово. Предходните искуства кажуваат дека убаво поминавме, наставниците имаат интерес, сакаат да слушнат, поготово што актуелна оваа тема за говорно-јазичниот развој на децата и поготово што од следната учебна година специјалните училишта, посебните училишта и центрите за поддршка нема да запишуваат деца со попреченост, туку сите деца со посебни образовни потреби ќе бидат инклузирани во рамки на редовните училишта и ова е можност и шанса на наставниците да се информираат во делот на комуникацијата генерално и во делот на алтернативна и аргументативна комуникација, ако ништо друго, бар да побараат соодветна поддршка и помош доколку се сретнат со таков ученик, значи да ги контактираат ресурсните центри, зашто веќе они ги градат капацитетите. Заврши минатата недела една обука организирана од УНИЦЕФ и отворите ги прозорците, обучија еден дел на стручни соработници од ресурсните центри, тренери за асистивна и аргументативна технологија, односно комуникација. Имав среќа да сум дел од обучените сега, значи како дел од ресурсниот центар при основно училиште со ресурсниот центар доктор Златан Стремец, можат да се обратат и да побараат соодветна поддршка училиштата во овој сегмент, а ние како ресурсен центар ќе имаме обврска да ги обучиме образовните асистенти за користење и употреба на асистивна и аргументативна комуникација со учениците и ќе мора заедно со наставниците да работат на оваа тема. Па до сега вклучени се околу 70 наставници, еве интерес има, се трудиме предавањата да не бидат прочитај само, току искуствено да им покажеме на наставниците. На одредени точки важни во делот на препознавање на некаков проблем да реагираат и во делот на комуникација и користење на асистивните уреди, односно асистивната и аргументативната комуникација. Проектот го спроведува Сдруженијето за церебрална парализа Тетово со поддршка од Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците. Отворена хибридна сала на Универзитетската клиника за државна кардиохирургија. Според директорот на клиниката Сашко Јовев, сите пациенти кои имаат тешки кардиоваскуларни болести, во иднина наместо да одат во странство, ќе можат да се лекуваат тука. Пациенти со екстремно тешки заболувања од нашата област кардиоваскуларни, кои што представува во голема мера во последниве години наназад сива зона во медицината, а сега ќе може да се лекуваат токму така, хибридно или практично комбинирано, хибридно во прв ред. Пред извесен период започнавме со лекување на срцевата слабост, која што е епидемија
денес, која што е пандемија денес, да не ги споменуваме бројките, и практично кардиохирургијата и кардиологијата во следните 10-15 години во 50% ќе бидат лекување на срцевата слабост. Ние го имаме апаратот кој што ќе овозможи вонтелесна подршка за пациенти чие што срце не работи, чие што бели дробови не работат во наводници се со многу ниска функционалност, за да ги одржиме во живот 3 месеци, се додека не добиеме орган за трансплантација во смисол на срце или во смисол на бели дробови. На Индустријска во Тетово тешко повреден 52-годишни котетовски порој, откако во него удрил автомобил. На тетовски осуденик вратен од домашно отсутство му била пронајдена марихуана. Приведени две лица им биле одземени кокаин и хероин. Информација од билтенот на МВР. Вчера во 18 часот и 45 минути било пријавено дека во Тетово на булевар Видое Смилески Бато патничко моторно возило Пасат со тетовски регистарски ознаки. Управувано од ЧД 70 годишен од Тетово удрило во ХА 52 годишен од село Порој Тетовско. Во несреќата ХА се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во клиничката болница Тетово. Извршен бил увид од увидна екипа од СВР Тетово. Вчера во 20 часот и 45 минути во населбата Дреновец во Тетово, полициски службеници од СВР Тетово лишиле од слобода 44 годишник од Тетово, затоа што кај него бил пронајден и одземен кокаин, како и 49 годишник од село Слатино Тетовско, затоа што кај него бил пронајден и одземен хероин. По целосно документирање на случајот ќе следи соодветен поднесок. Вчера во 20 часот и 10 минути од казнено поправната установа Тетово, во СВР Тетово било пријавено дека осуденикот РА, 33 годишен од Тетово, кој се вратил од домашно отсутство, при извршен преглед му била пронајдена и одземена марихуана. По целосно документирање на случајот ќе следи соодветен поднесок. Вчера во Тетово беше отворена изложбата «Го сакам Охрид, ама го љубим и Тетово» на охриѓанецот со тетовско потекло Ѓоко Симјановски. На изложбата беа представени 40 слики со мотиви од охридска и тетовска архитектура и знаменитости, насликани во техниката сув пастел. Изложбата на слики со наслов «Го сакам Охрид, ама го љубим и Тетово» на охриѓанецот Ѓоко Симјановски вчера свечено беше представена пред тетовската јавност. Во рамки на изложбата се представени 40 слики со мотиви од тетовската и охридската архитектура и знаменитости, на кои авторот работел во изминативе 4 години. Истите се насликани во техниката сув пастел и совршено го доловуваа духот на Тетово и Охрид, а за тоа можеа да се уверат и посетителите кои дојдоа во голем број. Јас на тој начин сакав да направам една синтеза, односно еден спој на два града кои што се на два рида, би рекол, едниот и другиот имаат кале. Инако на изложбата се поместени 45 слики изработени во техника сув пастел. Сувиот пастел е познат по тоа што има прекрасен колорит. Јас едноставно се заљубив како аматер, би рекол, во таа техника и затоа и го сликам цело време и ние на друга техника не користам, туку само сувиот пастел. 14 се со мотиви од Тетово, а остатокот се од Охрид. Мотиви кои што верувам се препознатливи на сите што биле во Охрид, но и мотиви тетовски на кои што може би тетовчани малку и подзаборавиле. Мојата мисија е едноставно она што било убаво, некогаш, да биде убаво за секогаш. И затоа, се тоа што е изложено, мислам дека ќе им се допадне на посетителите. Преку сликите, авторот упатува порака и апел да се зачува од заборав македонската староградска архитектура. Па да ви кажам, мене ми е многу жал што поедини објекти на овие слики изложени не постојат, едноставно ги нема. На местото нивно, на истата локација, се направени нови градби кои што воопшто не ги содржат елементите на оние објекти што претходно биле таму. Денес владе е, би рекол, анархија некаква во архитектурата и во градењето на објекти. Секој сака на одредена површина на оно што ќе го добие да направи што поголем број на станови без
da ги задржи, да ја задржи автентичноста на поедини објекти кои што се одлика и слика на поедини подрачи. Например, позната е охридската архитектура. Не велам дека нема и убави примери. Има овдека неколку односно слики на кои што е се реставрирани онака како што биле, но со нови материјали и на тој начин е продолжен духот, би рекол, на Охридската школа на архитектура. Јас се надевам дека и тетовчани ќе го направат истото, но за жал, колку што можев да прошетам, многу малку се е сочувано од она што беше порано. Авторот на изложбата Ѓоко Симјановски, иако по професија електроинженер, веќе во пензија, како што споделува пред нашата камера, жилбата за сликање го следи уште од детството. Значи, од најран младост, негде кај имав можда 6 или 7 години, а и од училиште не однесува на представа на цртаниот филм на Волт Дизни Петар Пан. Имаш еден прекрасен плакат за тој филм, Петар Пан во гроб план, што си вели, со неговите така шилести уши, со капата, со перцето горе. И јас тоа го нацртав и го прецртав не знам колку пат. Таа љубов ми се пренеси во средното училиште, кога почна да цртам портрети од, во времето 61-65, едно од најпопуларните актерки од тој период беше Сарита Монтиел. И тогаш почнам да го цртам неговиот лик, незиниот лик. И кај онаму каде што живее во интернат, немаше соба во која што не беше незиниот лик. И потоа направив пауза, се дури не завршив виша школа во Битола, па потоа се вработив и некаде таму во 80-тите години, последно патување во Париз, купив пастелни бои, не знаев како се црта со нив, и полека, со љубопитно, со многу работа, дојдов до ова дереже што се вели за да изложуваме пред ова прекрасна тетовска публика. Симјановски, освен примарната професија и сликањето како хоби, се занимавал и со работа на радио и телевизија. Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Имајте убав остаток од викендот. Пријатно.